на германска музика во модерен ритам и убаво друштво. Продолжуваат училишните смотри на основното училиште Кире Гавриловски. You're like a new cocker.
me get that mocha. Come get a little closer and buy me a la boca. Oh, yeah, papi, you like a mocha. Come get a little closer and buy me a la boca. Oh, yeah, mami, I like your mocha. Come get a little closer and buy me a la boca. Oh, yeah, papi, you like a mocha. Come get a little closer and buy me a la boca. Сакаш да им ја посветиш на сите? Пораката моја е секогаш кога ќе одиме негде, секогаш пак дома во Македонија се враќаме. Што представува твојата комбинација за вечерва? Е па главна улога. А што главна улога? Е па виж вечерва, која е твојата точка? Мојата точка е да одам во Шпанија, во Германија, во Јапонија и така натаму. Што си облечена? Во Јапонка. Јапонка си? Сакаш да видиш Јапонка која ќе порастиш? Не. А што сакаш да видиш? Не знам. Не знаш. Која ќе порастиш ќе ми кажеш, така? Кој деление си ти? Второ еден. Второ еден? Добро, кажи ми кој те облечува? Мама. Мама? А то, во точкава колку учествувате? Колку деца? Не знам. Многу, така? Да. Добро. Кај која наставничка учиш? Кај Розита Кареска. Ја сакаш ти твојата наставничка? Да. Ти кажеш на камерата колку ја сакаш наставничка? Да. Многу. Како се викаш ти? Глорија. Кажи ми ти кој деление си? Второ еден. Второ еден, со што настапуваш ти на смотрите? Ти играм повеќе работи.
Како? Ги играм повеќе работи. Повеќе работи. Например, во кој? Дали... Играм кај јапонците. Добро. Кај германците. О, кај јапонците, кај германците, друго. Кај играорците. Кај играорците. Колку? Четири места. Уште едно? Добро. Кажи ми, дали ти си јапонка? Не. Не си, а што си таму, зошто играш таму? Јас ја представувам целата точка. А ти ја представувам, значи, од кај германците и те викнаја кај јапонците, така? Не. Што сакаш да беш кај шкора? Не знам. Не знам, одлично. Немам ламба волшебна. Не сум ни само вила. Имам песна волшебна. Се вика. Ти со што настапуваш? А? Со што настапуваш ти на смотриве? Ами јас, има овде две чупина, јас со стапчето вака си го држам и му се поклонувам. Да, и тоа е твојата точка, така? А тие што прават двете чупина? Двете чупина пијат чај. Каков чај? Чунско воше? Не знам точно. Како не знаеш, од јагода да не? Чумска јаго. Добро. Што сакаш да видиш кога ќе пораснеш? А? Кога ќе пораснеш, што сакаш да видиш? Ами јас сакам кога ќе пораснам полиција. Полицајец да видиш? Сакаш да возиш полициска кола? Да. Ајде, ќе возиш. Добро. Песната магична не носи кај што сака, но секогаш дома не враќа. Пее автор од Деленците и Невратија на македонско тло. Следува третиот и последен блок, посветен на Македонија и на чувството кое ги обележува македонците ширум светот. Љубовта! А сега, преку драмата Бегалка, во изведба на учениците од седмито одделенија, ќе се вратиме во традицијата и обичаите на нашиот народ пред стотина години. И ќе видиме дека нема ништо посилно од вистинската љубов. Таа победува се. Македонија, покрај со традицијата, се горде и со својот континуитет во одржувањето еднаков чекор со светските музички трендови. Во тоа ќе се уверите преку прекрасниот глас на ученичката од 8 одделение, Михаела Пацановска, која со својата извонредна интерпретација на Grenade од Bruno Mars